Намерно се создава еден привид дека фракцијата е одвојување. Не, фракцијата е внатре во ВМРО. Јас сум ВМРО многу повеќе од некои луѓе што се внатре. Луѓето што се со мене во Охрид и низ цела Македонија се многу повеќе од некои луѓе што дојде од СДСМ и други партии во ВМРО и сега се во извршниот комитет, во централниот комитет и во некои други органи. Така што ние сме внатре, а јас сум гласен, знаете ли зашто? Затоа што мислам дека треба гласност и треба јасно да се посочат грешките што се прават од нашата партија, кои што се со катастрофални последици за иднината на нашите деца. Во моментов Македонија се наоѓа на пресвртница кога на сила се прави двојазична и на сила ќе се прави обид да се промени името, идентитетот и се поврзано со тој пакет. ВМРО ДПМН мора тоа да го стопира. Нашата фракција сака да му каже на врхушката дека тоа мора да се стопира, затоа што ја има силата ВМРО ДПМН тоа да го стопира. Од иззад него стои пола милион македонски народ, а ВМРО ДПМН како партија е формирано да ги штити интересите на македонскиот народ. Не е формирано за да постои само ради себе и да си обезбедува само за себе позиции и фотели, него е формирано да ги штити интересите на народот, на македонскиот народ. Тие не се сегашни интереси, туку се вековни интереси. И грешка од ваков тип ќе предизвика вековни последици. И затоа мислам дека можеби у некои случаи не сум доволно гласен. И ќе бидам погласен. И не само што ќе бидам погласен, туку нема да застанам. И има една причина што мене ми дава за право. Што секој ден се повеќе членови ми се приклучуваат, постои огромно нерасположение, огромно незадоволство, огромен анимозитет од она што гледаат дека се случува внатре во партијата, од угушувањето на демократијата, од неможноста членовите да се изразат, од сметањето како бројка, од заморот од политичките елити кои што ги предадоа партиските и македонските идеали. И затоа ќе бидам гласен. Кој мисли дека сум многу гласен, треба да дојде со мене на дуел и да ми каже со аргументи зошто ја не би требало да бидам гласен или зошто не сум во право. Меѓутоа нема дуел, нема дискусија, нема разговори, има само некакви мерки кои што се поврзани со нејасни статутарни одредби, кои што можеби ќе ме одведат и у ситуација да ја тужам партијата за да го докажувам моето членство. Ја од дете сум во ВМРО и 20 над четврт век, 25 години сум активен за некој таму сега да си земе за право што не е во статутот определено како право или како можност да ме прогласува за член или за не член. Така што ви повторувам уште еднаш, не само што сум член и фракционер, него имам намера да го сменам ВМРО ДПМН, да го вратам на народот, да го вратам на членовите, да го направам блиску до сите нас, да го спуштам на земја, да го конектирам назад со енергијата која што овој народ ја има со Охрид, со ова наше вековно наследство, да се приклучиме, да не бидеме елита која што е недопирлива негде во небото, да бидеме назад, да бидеме активни, да чуеме што сака да ни каже народот, да му се извиниме за грешките што сме ги направили, да тргнеме заедно напред, а не да му ветуваме чекајте сега ќе дојдеме на власт. Тоа е вулгаризирање прво на поимот политика, а второ што е многу поважно на поимот ВМРО. Јас сум човек кој што е народен трибун, јас сум многу помалку политичар, јас сум многу повеќе представник на народот, Vox Populi, народен трибун. Јас ќе ви кажам со прости зборови што се случува. Има договор меѓу партиските елити кои што се менјаат, па едни малку, па други малку, а договор кој што се отуѓува скрос од народот. ВМРО ДПМН наместо да го легитимира заев во собрание и Талат Џафери, требаше да излезе право пред собранието во ровови со све пратениците, со све неотповикливи оставки на пратениците, во ровови и во шатори. И така ќе го спречеше ова што се случи. Нели ви е на вас многу чудно што ден по изгласувањето на доверба на владата, што ја легитимираше
што практично ВМРО му даде легитимитет на Заев, веднаш со готова агенда, со дневни редови да се продолжи на усвојување на двотретински закони, меѓу кои има еден закон двотретински за следење на комуникациите, кој што тотално ја укина слободата на граѓаните, слободата на поединецот и дозволи да тајните служби сега не само што може да ги следат телефоните, туку и сите ваши онлайн комуникации, вашите мејлови, вашата браузер историја, по наредба на тајните служби може да се чува до 6 години. Со кое право ВМРО ДПМН гласаше за ова? И место да ги заштити интересите на граѓаните, застана на страна на политичките номенклатури кои што сами со себе прават коалиција како што прави бирократијата во Брисел, што се штити сама себе во однос на интересите на граѓаните. ВМРО ДПМН не е тоа. ВМРО ДПМН не смее тајно да се договара, ВМРО ДПМН не смее да води тајна политика за националните интереси. А има и повеќе од индикации дека се води тајна политика и јас најодговорно ви кажувам дека точно знам кои се ветувањата што Мицковски ги дал за прашањата за името. И во догледно време, многу брзо, ќе ви дадам уште повеќе детали. Мислам дека е сега доволно. Само во Охрид, туку секаде низ Македонија, комитетите се затворени. Политичката игра се сведува на тоа кој треба да биде председател на општински комитет, а е поблиску до врхушката во Скопје. Тоа нема никаква врска со членството во Охрид. Секаде членството има еден јасно изразен инстинкт, политички инстинкт дека работите не чинат. Јас буквално од членовите и од кандидатите за председатели на општински комитети сум информиран за малтретирања, за изживување во политичка смисла ваковси, таковси, онаковси, за антагонизирање помеѓу членовите што се кандидати за председатели, но и членовите на пониско ниво, што само резултира со незадоволство кое што се прелева на сите страни. Јас ви кажувам, во повеќе наврати кажав, најголемиот дел од членството тоа не го поддржува и многу силно и многу брзо ќе побара многу сериозни, неотповикливи промени, кои што ќе финишираат со Конгрес. Ете, јас најавив дека ќе ги прекинам преговорите со Заев утре дента и ќе почнам штрајк со глад. Ова го повторувам затоа што 23 декември можеби е далеко, но во политичка гледна смисла нашите луѓе тенденцијата бидејќи има многу информации брзо да забораваме. Јас најавив штрајк со глад и повлекување целосно на пратеничката група. Можеби некој од пратениците ќе каже не, ја нема да се повлечам. Во тој случај ќе му дадевме исписница, нека си седи како независен пратеник. 5 пратеника да имавме, ќе знаевме на што сме и немаше да соучествуваме нити во двојазичноста, нити во било какви преговори за промена на име, нити во овие системски закони кои што возможуваат следење на вашите комуникации до 6 години наназад. Значи, ние, како партија десничарска, се залагаме за поединечни права и слободи на граѓанинот и не смееме да дозволиме да се отстапи од тоа како концепт или од националните прашања за кои што нема преговори. И тоа ќе го сменев и до сега ќе имаше големи разлики. Исто така, ни подразно немаше да му отидам на Заев во влада на состанок. Ако ќе сакаше Заев состанок, ќе определевме или неутрален терен или ќе беше добре дојден во ВМРО. Но јас да му одам во владата, тоа делува како субмисија, односно прилагодено на македонски како подчинување. И како такво го доживеа. Меѓу другото гледате дека Заев и го брани Мицковски со одредено наводно надвор од парламентот со бојкот, работеле тајно комисии и луѓето ги знам. И законите што се работени и додека се на членството и на граѓаните им се создаваше привид дека ВМРО се спротивставува на некои работи, комисиите тајно работеле. Тоа е неприфатливо. Ако веќе се работи на системски закони или на битни работи за државата, јавно ќе му се каже на граѓаните, работиме на тоа, тоа и тоа. Ова и ова ќе го смениме за добробит на граѓаните или ќе го ставиме на дебата. Овие политички елити се толку корумпирани што граѓаните им се на последно место. Тоа мора да престане. И јас тоа ќе го да, јас сум отворен, еве разговарам со вас, разговарам со сите и за разлика од политичарите рачунџи, како што се Заев и Мицковски, јас немам рачун, ништо не очекувам, се борам за македонските национални интереси кои што ми се пред се. И тоа е нешто од кое нема отстапување. Политичката победа
или политичката функција може да дојде како последица кога ќе ве награди граѓанството, односно македонскиот народ. Кога народот ќе препознае дека вие имате сет на идеи кои што ќе бидат од полза за него и ќе реши да ве награди на избори да дојдете на власт. Додека овие сега корумпирани политички елити во таен договор се договараат како да ги задржат фотелите или да ги разменуваат у некаква техничка влада, не гледајки на народот. Ќе добијат, знаете ли каква казна? Ќе се чудат што ги снашло. А вие ова го снимивте, ќе остане трага, ќе го ставиме на социјалните мрежи, на YouTube, на Facebook и секогаш ќе може секој оној што сака да ме критикува да го извади ова и да ми го потенцира. И јас прифаќам само ради тоа што и денес, и вчера, и пред 25 години, и утре стојам на истите ставови. Прво народот и македонските национални интереси, па подоцна заслужената награда, ако дојде, ако не, фала на